20-годишен вработен во компанија за интернет безбедност е осумничениот за хакерскиот напад на даночната управа на Бугарија. Полицијата денеска го уапси младиот хакер кој нападот наводно го извршил кон крајот на јуни. Украл лични и финансиски податоци, наречиси секој возрасен во државата. 3% од базата данни на Националната агенција за приходите може да се счита за засегната. Не е исклучена и вътрешна уязвимост на системата, т.е. уязвяването да се е случило и с злонамерени действия от, вътре от информационната среда на Националната агенција за приходите. За нападот надлежните дознале откако човек кој тврдел дека е руски хакер се јавил во локален медиум доцна во понеделникот и им понудил пристап до украдените податоци. Пријавено било во полиција, која откако ги споредиле 30% од податоците, сватиле дека се истите кои ги содржи и управата за јавни приходи. За премиерот Борисов, младиот образован хакер сакал само да се докаже дека е многу способен. Особено сферата на IT технологиите, имаме истински волшебници. И ако може, защото са многу млади и многу кадърни, и многу е важно да намериме начин за такива Горанов, да имаме възможност да плащаме повече, за да могат да ги ползват и службите, а и ние самите, за да не ни нанасят такива щети и след това да им се повдигат обвинения, а да ги привлечеме да работят полза на държава. Младиот хакер користел основна техника за крадење на податоци, што според експертите не станува збор за неговата способност, туку за слабата безбедност на податоците во управата. Небрежност или пропуск е довело до една експлозија на данни кои во момент се носат свободно из света. Бугарската бизнис заедница остро реагираше на овој скандал. Оттаму вела дека пред една година ја предупредила управата за приходи дека е можно истекување на податоци од нивниот систем, но немало реакција. Сега бизнис заедницата бара детални информации за сите истечени документи да бидат испратени лично до засегнатите луѓе и компании. Управата се соочува со казна од 20 милиони евра, што е 4% од нивниот годишен обрт. Ова протекување на информации, најголема во една балканска земја, содржи имиња, лични податоци и заработка на индивидуи и компании. Хакерот украл податоци од 5 милиони луѓе од вкупно 7 милионското население во Бугарија. Полицијата се уште не ја затворила истрагата. Голема е веројатноста хакерот да имал и помошници.